Добро вечер. Централно издание на Вестите на почетокот за настаните на денов. Судскиот совет ја разреши судиката Татјана Михајлова поради утврдени злоупотреби на АКМИС системот. По-детално за предметот не можам да ви кажам, од причини што мораме да почитуваме презумпцијата на невиност. Слободните типувања за етничкиот сооднос на населението на предстојниот попис ја вжештува атмосферата пред носењето на законот. Албанците се над 20%. Пописот нема никакви ретроградни процеси да отвори, ниту па нешто ќе промени. За жал овде се продолжува со насилното туркање на пописот. Јавноста очекува развршка за случајот со родилката на која без да знае, струшки гинеколог и ги извадил бубрегот, матката и еден јајник. ДСЗИ со случајот е запознаен од пред 3 месеци. Не се работи за каснење, едноставно се работи за процес. САД го добија 46-тиот председател Џозеф Бајден, што туку стапи на функцијата. Трамп со последно збогум до нацијата и светот. I will always fight for you. Судскиот совет ја разреши судиката и екс-председателка на Кривичниот суд Татјана Михајлова поради нестручно работење, односно утврдени злоупотреби на АКМИС системот. Михајло Видимлиски. Поради нестручно работење, Судскиот совет ја разреши судијката и екс-ВД председател на Скопскиот кривичен суд Татјана Михајлова. Председателот на Советот Киро Здравев официјално не го откри нејзиното име поради тајност на постапката. Комисијата од Судскиот совет утврдила повреди на судскиот деловник по однос на примената на електронскиот АКМИ систем за распределба на судските предмети. Нашата одлука се разреши од функцијата судија на конкретниот суд. Поради повреда на одредбите од судскиот деловник по однос на примената на АКМИ системот. Кога нашата одлука ќе стане правосилна, значи ние ќе објавиме и во службен вестник на Република Северна Македонија со одреден мал степен на анонимизирање. Михајлова беше судечкиот судија во случајот на СЈО насилство во Центар и честопати влегуваше во жестока расправа со обвинителите од СЈО, а на едно рочиште ги казни Катица Јанева и Фатиме Фетаи со по 2000 евра за непочитување на судот. Во декември 2016-та, освен сведочење на загрозен сведок, во овој случај ги отфрли и бомбите кои СЈО ги достави како докази. Подоцна предметот и беше земен, бидејќи од 1 јануари 2018-та од оделението за организиран криминал беше прераспоредена во оделението за прекршоци. Здравев денеска кусо образложи дека нестручното работење на судијата е утврдено за период од 2 до 3 години. Како една од причините поради што толку долго се водела постапката, го посочи недоаѓањето на конкретниот судија на закажаните расправи. Некаде отприлика околу година и пол. Зошто беше толку бавно? Што беше проблем? Па, една од причините, меѓу другото е и недоваѓањето на конкретниот судија на закажаните расправи. Нејзиното име се спомена и на судењето против Владимир Панчевски, кога стручна службеничка сведочеше дека Панчевски како председател на судот рачно го напишал нејзиното име и еден од големите звучни случаи кои таа треба да го суди. Инаку Михајлова ја извршуваше функцијата ВД председател на Кривичниот суд во период од 3 месеци на почетокот на 2017-та, откако на претходниот председател Панчевски му истече мандатот. Пред за утре закажаното гласање на законот за попис се вжештува атмосферата во политичките кругови. Пратеникот од Дуи Адеми излезе со став дека немало да го признае пописот ако процентот на албанското население бил под 20. Премиерот Заев повтори дека независно од процентот ничии права нема да бидат одземени или намалени. Од ВМРО ДПМН зборуваат за договор меѓу СДСМ и Дуи. Андријана Лазова. Законот за попис се уште не е донесен, а веќе почна licitaција со бројки за етничките заедници. По ставот на Арбар Адеми од Дуи дека тие нема да го прифатат резултатот од пописот доколку албанците се под 20%. Денеска од неговата партија рекоа дека се работи за личен став, а тој се дообјасни дека бил сигурен оти процентот на албанци во Македонија е повисок. Земајќи ги предвид сите податоци, релевантни податоци од различни институции,
демографските движења и така натаму покажуваат дека албанците се над 20%. Стекнатите права не може да се изгубат по конечните резултати од пописот, вели премиерот Зоран Заев. Според него никој нема право да ги оспорува и рече дека раководството на ВМРО ДПМН е неодговорно, бидејќи досега заеднички не го изгласале законот. Пописот е срамота државата да го нема. Пописот е навистина статистичка операција. Пописот нема никакви ретроградни процеси да отвори, ниту па нешто ќе промени. Во време на глобален свет, дури и миграциите, денеска може да добиете одредена бројка на етничка припадност на граѓани во нашата земја, која што е една, а после 6 месеци да добиете сосема друга. Се е глобално село. ВМРО ДПМН се сомнева во политички договор во власта за попишувањето и обвинуваат за непочитување на европски стандарди како и спроведување на важна операција, без консензус со опозицијата. Во Европа и во светот гледаме дека пописите се одлагаат за некои подобри времења. За жал овде се продолжува со истата реторика и со насилното туркање на пописот. Гласањето за законот за попис е закажано за утре. Расправата заврши минатата недела со одбивање на сите предлози од опозицијата, но седницата се одолговлекуваше бидејќи од власта има ковид позитивни пратеници и го немаше потребното мнозинство за гласање. Бугарија преку подпредседателката Јотова ги повтори позициите дека нема зелено светло за Македонија на патот до Европската Унија ако не се вкомпонираат нивните барања во преговарачката рамка или на крајот на истата. Во меѓувреме мешовитата комисија продолжува со работа на крајот од неделава. Гоца Герасимовски ги има деталите. Мешовитата комисија за историски прашања в петок ќе го има првиот тест годинава, по декемвриското фијаско, кога двете страни признаа дека разговорите се во ќорсокак. На средбата во скратен формат, како што дознава Канал 5, нема да има материјална расправа. Целиот фокус ќе биде ставен во обидот да се надминат недоразбирањата околу употребата на придавката македонски, која бугарската страна ја проблематизира и поради што и македонските и бугарските историчари одбиваат да ги потпишат записниците на комисијата од последните 3 средби. Во пресред на новата рунда разговори, опозицијската ВМРО ДПМН денеска изрази сомнеш поради неодамнешната смена на еден од членовите на македонскиот тим историчари. Подпредседателот на партијата Владо Мисајловски побара одговори од премиерот Заев, дали зад смената се крие обид за притисок и врз останатите членови на комисијата. Дали поради тоа што не може да ја убеди бугарската страна, сега менуваат членови на комисијата кои даваат отпор на историските невистини и менувањето на идентитетот за кој Заев преговара. Владата и Заев да одговорат дали тајната смена на членот на историската комисија не е притисок врз одлучувањето и увертира во ново попуштање на сметка на интересите на Македонија. Премиерот Заев денеска појасни дека се работи за пополнување на испразнето место на член кому му завршил мандатот. Тоа што ме информираше министерот за надворешни работи и мене и владата е господинот Литовски, ако не се лажам, му завршува договорот и не сака да го продолжи договорот. Тоа е наш граѓанин, познат историчар и секако го подржуваме. Секако тој и неговото семејство имат своје видни други планови. Ослободеното место, министерот за надворешни работи, заедно во консултација со другите членови на комисијата, даде предлог на нов член на комисијата. На седницата на 12 јануари на местото на Александар Литовски, владата го именуваше и Самедин Азизи за нов член на комисијата. Азизи е доцент, научен соработник во Институтот за национална историја. Област на истражување му е историјата на Балканот во 20 век. Заврши рокот за доставување забелешки и предлози за новиот образовен концепт кој предвидува интеграција на неколку предмети во еден. Концептот ќе се применува во прво и во четврто одделение од основното образование. Ресорната министерка Царовска денеска на средба со директорите од неколку основни училишта. Јана Јосифовска.
Околу 30 на предлози и забелешки од различни образовни институции и експерти се пристигнати до Министерството за образование и наука за новиот образовен концепт кој го нудат за основците, откако рокот истече денеска. Главните забелешки кои пристигнале до Министерството се дека наставниците треба да имаат обука и да не се брза со имплементацијата на најавените реформи. Министерката Царовска уверува дека сите коментари ќе бидат земени предвид од работната група. Сите конструктивни предлози се земени во предвид. Да не заборавиме дека сите овие предлози кои што доаѓаа јавно се земени во предвид и на УКИМ и на институтите кои што има одредени забелешки. Сето тоа е ставено во една рамка на музичарите, на ликовните уметници. За жестоките реакции кои не стивнуваат околу спојувањето на предметот историја со повеќе предмети, Царовска останува на ставот дека неговото интегрирање не значи и укинување. Мислам дека тоа беше спин, обид за извртување на тезите во однос на новата концепција и поврзување на реформа во основно образование со надворешно политичко прашање на нашата држава. Мислам дека таа теза веќе не поминува во јавност, затоа што и наставниците, и директорите, и граѓаните, и родителите разбраат дека тоа не е вистина. Образовната фела и понатаму е поделена околу новиот концепт. Дел од наставниците од независниот синдикат најавуваат и можни протести, а поддршка денеска по средбата со Царовска дадоа директорите на основните училишта ширум земјава. Големи промени кои што ќе донесат квалитетно образование, дигитализација, можност на наставниците за меѓусебна соработка, нивен професионален развој. Конечно, гледам со новата концепција можност да се дојде до израз креативноста на наставниците, но истовремено и поттикнување на критичкото размислување од страна на учениците. А освен за образовната реформа, изминатиот период не стивнуваат реакциите од матурантите против полагање државна матура. Царовска е децидна дека оваа година над 14.000 матуранти кои се пријавиле ќе полагаат матура по стариот модел. За нов ќе се размислува од следната година. Членството во Европската економска заедница како бајпас до целосна интеграција во ЕУ. Поранешниот европратеник Елмар Брок во интервју за Канал 5. Уште 13 луѓе починале како последица од компликации предизвикани од COVID-19 во последното деноноќе, информираше Министерството за здравство. 4 пациенти се од Скопје, 3 од Прилеп и по 1 пациент од Велес, Неготино, Дебар, Радовиш, Македонски Брод и Кратово. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 793 тестирања, а регистрирани се 72 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 45, по 4 случаи во Куманово, Тетово, Гостивар, Штип и Струга, 3 во Кавадарци и по 1 во Кичево, Свети Николе, Неготино и Дебар. Оздравени се 1023 пациенти, со што вкупниот број на активни случаи прв пат по подолг период падна под 12.000. Полицијата ќе им поднесе пријави на 49 лица кои вчера го одбележаа празникот Водици со капење во Охридското езеро и покрај забраната на организираното прославување поради пандемијата. Според МВР, вчера кај местноста Сараиште на улица Цар Самуил во Охрид забележана била поголема група граѓани кои биле легитимирани од страна на полицијата поради постоење основано сомневање за сторено кривично дело, непостапување по здравствени прописи за време на епидемија. Полицајците ги провериле овие 49 лица и по целосно документирање. СВР Охрид ќе поднесе соодветна пријава, соопшти од МВР. Докада е процедурата за пристигнување на 8.000 вакцини од Србија со оглед на фактот што Македонија ќе треба да изгласа и законски измени за вакцината од Ковакс системот? Сања Трајковска Ставров на темава. Се уште се преговара за увозот од Србија во Македонија и пуштањето во употреба на 8.000 дози Pfizer вакцини, велат за Канал 5 од Министерството за здравство. За сега нема точен датум кога истите ќе пристигнат во земјава, иако здравствените власти очекуваат тоа да се случи деновиве. Од регулаторното тело задолжено за одобрување на лекови Малмед велат дека се уште немаат добиено ниту официјално барање за вакцините од Србија, но комуницираат со Српската агенција за да се подготви документацијата. Сумарно
Првиот момент е самата вакцина физички да дојде во Македонија, другиот момент е со што ќе ни доаѓа. Предходно, дали ги имаме сите документи. Верувам дека ќе ги имаме, сме во комуникација постојана, го кажав на почетокот, дека ќе ги добиеме, што побрзо ќе ги добиеме, толку побрзо ќе ги одобриме. Нема да биде пречка агенцијата во делот на одобрување на вакцини. Од Малмет велат дека поголема веројатност за проблеми има во постапките за останатите 5850 вакцини што Македонија ги договори преку директните разговори со Pfizer, а треба да пристигнат наредниот месец. У конкретниот случај констатирано е дека има потреба од мали измени на законот за лекови, кој што е во собраниска процедура. Очекуваме што побрзо тоа да помине, за да можеме да ја тереме и таа процедура која што е директно со Pfizer. Секој ден се дискутираме на таа тема кој би бил патот пократок за да сето тоа биде законски, а ние да го имаме лекот тука. Според најавите, во февруари треба да стигне и дел од Ковакс пратката, а од кој производител ќе биде вакцината што по европскиот систем на солидарност ќе и се падне на Македонија, не се знае. Сепак, за секој од нив има различен протокол за одобрување. Македонија ја тресе случајот со дебарската родилка на која при царски рез без нејзина согласност и биле отстранети еден бубрек, еден јајник и матката. Од Државниот здравствен и санитарен инспекторат од поодамна се запознаени со овој случај и со инволвираноста на струшкиот гинеколог. Со деталите за ова Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Чекална гинеколошки стол рецепти, целосно опремена гинеколошка ординација затекнале инспекторите на ДСЗ во понеделникот во домот на струшкиот гинеколог, кој беше посочен од родилка од Дебар, која за време на пораѓајот и биле извадени матката, јајникот и бубрегот во август, а таа не знаела. Истата родилка го посочи гинекологот Мухамед Асани дека во неговиот дом биле извршени прегледите. Гинекологот во моментот не бил дома, а пред неговиот дом немало ознака дека тука има гинеколошка ординација. Тој им потврдил на инспекторите дека има ординација, но дека не ја користел. ДСЗ при самиот надзор заеднички со МВР немаат затекнато пациентка, нема затекнато медицинска евиденција и нема затекнато инструментариум со кој би се вршеле одредени интервенции. Илдис Веапоска, родилката која го пријави случајот, дознала во приватна болница дека ги нема трите органи по пораѓајот, а таа реагирала дека здравствено не се чувствува добро. Бухова вели дека не се доцни со нивната реакција. Тие за случајот биле информирани во ноември. Јас апелирам и замолувам за трпение. Стручен надзор, дали ќе формира Министерот за здравство или Лекарска комора, ќе мора да биде и комисија составена од доктори од разни специјалности кои во моментот се активно вклучени во лекување на пациенти од SARS-CoV-2 инфекција. Значи, замолувам и апелирам, ниту еден од веќе иницираните или стручни надзори кои ќе бидат иницирани нема да биде оставен така, сите тие ќе имат своја завршница. Канал 5 се слушна и со докторот Асани, но тој рече дека нема време да разговара по телефон и да објаснува, а предходните денови целосно ги негираше тврдењата против него. За случајот со родилката од Дебар реагираше и ВМРО ДПМН со објаснување дека докторот од Струга бил заштитен од здравствените власти. Председателот на македонската влада Зоран Заев ја поздрави новата чешка инвестиција во Македонија на компанијата Арикома во областа на информатичко-комуникацијската технологија. Посакувам големи успеси компанијата Сивус да придонесе за успешната приказна на групацијата Арикома, која има амбиции да стане најголем европски давател на IT услуги. Со здружени сили, експертиза и капитал заеднички да ги искористат неограничените можности за развој кој ги нуди IT секторот. Групацијата Арикома може слободно да смета на целосна поддршка од владата за сите нивни идни развојни планови.
Дополнително, дозволете ми да упатам и голема благодарност до амбасадорот Томан за континуираната поддршка и пријателство што чешкиот народ и Чешката република ни го дават на нас. Сојузот на стопански комори денеска излезе со 15 предлог мерки за помош на стопанството за полесно пребродување на ударот предизвикан од пандемијата со COVID-19. На забелешките од независната угостителска комора дека не биле доволно поддржани. Вице-премиерот Битичи порача дека сите треба да бидеме разумни со очекувањата и со можностите. Тамара Стојкова. Со листа од 15 мерки, Сојузот на стопански комори ќе бара од владата дополнителна помош за опстанок на стопанството. Оттаму предлагаат продолжување на веќе постоечката субвенција од 14.500 денари по вработен до април годинава и линијата на бескаматни кредити за мали и средни предпријатија. Неповратна помош за најпогодените сектори, како туризмот, угостителството, транспортот и игротеките, но и дефинирање на конкретни протоколи за работа на сите дејности. Председателката на Сојузот Даниела Арсовска вели дека се уште не се повикани на средба во владата за да се види која мерка може да се вметне во петиот економски пакет. Вели најголем дел од досега предложените мерки добиле зелено светло, но проблемот го гледа во нивното имплементирање. Претходните беа исто така прифатени, меѓутоа проблемите кои што се јавуваат се претежно во имплементацијата. Значи не во прифаќањето или во донесувањето, туку едноставно понатаму во имплементацијата. Ако се нуди помош, таа треба да биде едноставна, брзо пристапна, да се добие веднаш и понатаму да се обидеме да направиме нешто и да надминеме оваа криза. Угостителите и натаму се гласни во барањата за поголема финансиска инекција. Од независната угостителска комора денеска се пожалија дека секторот бил недоволно поддржан. Вице-премиерот за економија Битики не се согласува со нив. Треба да сватиме дека во тешки периоди сите треба да бидеме разумни на очекувања и можности. Ние навистина минатата година направивме неколку пакети со кои што им помогнавме на сите субјекти, ќе продолжиме да ги помогнеме во рамките на возможното. Петиот пакет антикризни мерки ќе биде готов кон крајот на овој или почетокот на следниот месец. Вчера владата на седница усвои еден дел од пакетот со кој компаниите од преработувачката индустрија се ослободуваат од царинските увозни давачки. Новиот пакет ќе тежи 50 милиони евра. Почна расчистувањето на теренот околу поранешниот скопски елитен туристички центар Треска. Градоначалникот на Сарај не открива што ќе се гради. Денеска таму беше Ана Торевска-Мицевски. Дали езерото Треска ќе стане слободна туристичка зона? Општина Сарај се уште чека одговор од владата за иницијативата. Градоначалникот е убеден дека тој ќе биде позитивен. Во меѓувреме, општината не губи време. Денеска багери почнаа со расчистување на дел од дотраените објекти околу езерото. Иницијативата е прифатена, пренамената е помината во владата. Урбанистичкиот план е поминат во Советот на општина Сарај и евидентиран во катастарот, значи има повеќе работа, повеќе ангажман кој бара време. И ние сме во самиот крај од формално правен аспект. Според плановите за враќање на сјајот на езерото Треска, планирана е изградба на викенд населба, хотелски комплекс и спортско-рекреативен центар. Точен тајминг за почеток на градежните работи се уште нема. Кам приколките во спортско-рекреативниот центар Треска се уште не се отстранети, иако на крајот од минатата година нивните сопственици добија 60 дена од општина Сарај да ги дислоцираат. Револтираните сопственици на приколки кои што добија рок да ги иселат, подсетуваа дека рекреативниот центар е граден со само придонес на граѓаните на град Скопје и тоа не може да се продава без за тоа да бидат прашани граѓаните. Градоначалникот Беџети пак дециден, законот мора да се почитува. Тие не можат на сила во туѓа сопственост да останат. И надвор од предвидувањата на општината. Владата донесе и одлука дел од земјоделското земјиште околу езерото во селото Глумово и Шишево да се пренамени во градежно, за да може општината да направи дуп за вцртување на маркичките за објектите. Приватниот инвеститор ќе треба да го врати во функција и езерото Треска, кое 20 години е во запуштена состојба. Во продолжение на Вестиве, најавеното интервју со поранешниот европратеник Елмар Брок, со него разговараше Јован Ѓорговски.
Mr. Brok, you have been part of the European Parliament for many years. Has the enlargement been postponed indefinitely despite the efforts of Brussels and certain member countries? What is the mood in the European Parliament, in the European Union, and what can Macedonia hope for in the near future? I think it is not postponed because it's a common interest. Both the Western Balkan countries can get the stability, the economic and social progress only as part of the European Union. But on the other side, I see the history of our continent, if I see this geopolitical situation, it's also very much in the interest of the European Union to come to an agreement, country by country, to become members of the European Union. Northern Macedonia has done a great step forward with the agreement with Greece, and this therefore I hope that quite soon membership negotiations can start. But we see that both in the European Union and in Western Balkan countries, on a different level, still things have to be solved, which would be helpful to solve it before the membership comes. Is the credibility of the European Union damaged in this way? Because there are countries like Macedonia that meet the criteria for starting the negotiations and have made sacrifices with concessions to their neighbors, but still faced blockades. Look, here's one point we see even in the countries who became 2004, 2007 member of the European Union, that there is one point not yet understood, that all historical debates should be overcome. Europe is not there to debate the old fights. It's to make these fights unimportant. This is the experience we had Germany and France, for example, but also many other situations. Borders are not important. That is the policy of the European Union, not to change borders. The question is not the identity. The question. Country should think what they are, but they have also accept what others believe what they are. There cannot be irredenta. And here is still uncertainty in that questions. And we have then also the problem, after our experience with Hungary and Poland, that's a question of the stability of liberal democracy and the rule of law. Is an important question, which we see now at a more important point than it was done 10 years ago. You are a high-ranking member of Chancellor Merkel's ruling CDU party, but also in the European People's Party. What is the view of the German state towards the Bulgarian veto? And is any pressure possible from Berlin, but also from the EPP towards Borisov in the upcoming period? Look, pressure is not the right word. I think from both sides must become the understanding. Nobody block the other one, but also nobody should say that people of my identity in the other country. Both Northern Macedonia and Bulgaria have done so in the past. Sometimes the present year, I think there should be an understanding, and hopefully that this historical committee that both countries have set up should come to a positive, constructive role. And perhaps here it's also possible that from historical point of view, help would be accepted from other independent sources. You have said the pressure is the wrong word. What is the path towards negotiations for Macedonia in your opinion? Everyone should understand the other one. That is the main issue of the European Union. And both sides should try. Then there's always the way to come into an understanding, to see that it's in the common interest to come to such an understanding. Yes, but can such things like language and identity be negotiated? As I said, everyone should accept the other one, both sides. If it's on Northern Macedonian side said that certain parts of Bulgaria have more Macedonian identity or the other way around, then I think it's both positions could be understood on the other side, that there is still irredenta policy possible, and this should be avoided.
Macedonia has on several occasions, as I've mentioned previously, faced blockades for the start of negotiations for the EU. You recently said that a solution can be offered in the form of membership in the European Economic Area. Is it a good alternative for Macedonia and the countries of the Western Balkans? That is not an alternative. It's a first step. That is the important difference. I've made this proposal. We have to come out of the deadlock. One of the deadlocks is, for example, the situation of the European Union. We have seen in the last half a year that with the veto principle in financial matters, in foreign policy matters, the European Union can be in a blockade. Cyprus stops sanctions because of Belarus. Others stop because sanctions toward Turkey and all that. It's rubbish. Here, it is also not possible. And we have now 27 member countries. With all Western Balkan countries in it, it's 33 member countries. And as we have done so before the last enlargement round, that we have go the way of deepening and widening, we should say the Western Balkan countries have to develop and have to fulfill the criteria of Copenhagen. But part of the criteria of Copenhagen is also the integration capacity of the European Union. This means that we should push also now for further progress in the European Union. The conference Future of Europe, which should start this year, is one of the places where such a question must be solved. It must be also part of such a conference to make a European Union better, improve the European Union in order to live with this enlargement. So homework is not only for Northern Macedonia or Serbia, homework has also been done by the European Union. That is my approach. And when you talk about the European Economic Area, I took part a little bit from parliamentary side in that negotiations at that time. As EFTA was finished, all the EFTA countries became members of the European Economic Area, with the exception later Switzerland make a bilateral approach, which has more or less the same result. And then you have 60-70% of the acquis communautaire already solved. The whole internal market conditions, the Schengen conditions are part of that, and. And Austria, Sweden, and Finland took that as a starting point for membership negotiation, which went then very fastly forward. But you have not a blockade in some countries like France, who have problems with enlargement, always had problems with enlargement, not just now. That this is not an automatism. You have a step forward. We cannot wait too long for the people in Northern Macedonia. If we start now or next year with a membership negotiation, it needs a membership negotiation as we had to experience 5, 6, 7 years. Then we have 2 further years for the ratification process, which outcome is not clear because all 27 national parliaments have to agree. Then I think it's better not to make everything or nothing, take something as a basis to get everything at the end of the day. I think we should perhaps consider such an approach, otherwise it will become difficult and difficult more in countries like yours to talk about the credibility of the enlargement process. Could we face blockades of any kind to enter the European Economic Area, or is the procedure different from EU membership? What's the difference? The difference is that these countries in the very beginning not members of the institutions. And it's not everything until then. It's internal market questions and so on. And this makes it psychologically easier to convince reluctant countries to join in such negotiations or conclude them. And we can do also an important question, which is important because then you're relatively fast in the internal market, that we can do it also in an asymmetric way. That, for example, the borders to the European Union for goods from Northern Macedonia will be open, but only your borders are only open step by step in order that you can live with
pressure of the market. Chancellor Merkel has announced that she will step down by the end of the year. What do you expect and what can we expect from her successor? Can we see any change in German foreign policy? No. That was at least when someone from our party will be elected. And all our three candidates in the CDU are for European integration process, for the transatlantic relationship. Here we had a luxury problem. Mr. Laschet, who is now our new chairman and probably the next chancellor candidate, was a member of the European Parliament. He was a member of the Foreign Policy Committee of the European Parliament, is very well informed about such issues, and I think quite open to that process, that this is part of should become part of the European Union. It's part of Europe. Mr. Brock, thank you for this interview. And thank you too. Тука го завршуваме централното издание на Вестите. Следните се во 21 часот. Бидете и тогаш со нас. Имајте пријатна вечер.